граѓанската иницијатива „Учебници и настава мора да има“. Почитувани присутни, родители, сограѓани, нека слушне целиот свет дека не ги даваме нашите деца да бидат повредени. Од срце ви благодариме за вашата храброст да излезете денес и сите заедно обединети да се изборите за подобра иднина на нашите деца. Денес јас сум овде пред вас како загрижен родител, група на загрижени и засегнати родители од моменталните реформи во образовниот систем. Се обединивме во граѓанска иницијатива и бараме од Министерството за образование да престане насила да ги турка реформите во образованието низ мала врата. Нашиот став е дека реформите не се соодветни за децата. Премногу се избрзани и потребно е да се прилагодат по мерките на ученикот. Наметнати реформи без согласност на релевантни институции, без да се слушне ставот и мислењето на наставниот кадар, на родителите, насила со така наречено европско знаменце, без ниту една јавна дебата, трибина, се туркаат реформи без согласност на најповиканите. Многу пати досега замолчувавме, многу пати бевме глуви и ги затворавме очите пред заедничките проблеми, надевајќи се дека ќе се решат сами по себе или дека некој друг ќе ни ги реши. Бајрам Трго од трет клас гимназија. Поздрав до цела македонска јавност. Ние, учениците, сме за реформа во образованието, ама не на ваков начин, не на брзина, не без наша консултација, не без да сознаете кои се нашите потреби во образованието. Дигитализација, да, ама не е тотална. Доволна ни е ова што ја имаме. Ние, учениците, сакаме да читаме од нашиот најдобар другар, нашата книга, да подвлечиме, да размениме книга, да сме со соучениците со книгите на клупа. Книгата е основа на секое човечко битие. Реформа во очите на нас младите е еден вид на помрачена матрица, која по секоја цел треба да помине. Но жртви сме ние, децата, ние учениците. Со оваа реформа ќе станеме обесправени. А кој тоа го дозволи?